Дејноста приватно обезбедување и во рамките на Европската Унија и во Македонија, најголемите проблеми ги има во делот со нормативната регулација на законот. Постои едно законско решение, донесено во 2014 година, со кое приватните обезбедувачи се задоволни. Но оваа дејност е интензивна дејност, дејност која секојдневно се соочува со нови предизвици, нови проблеми, кои пак бараат дополнителна регулација. Вели Верица Милеска Стефановска, председател на Комората за приватно обезбедување на Република Македонија. Мислам дека имаме најголем проблем е во делот на регулацијата на заштита на заштитна критична инфраструктура, во која што добар дел би требало да влезе и делот на приватниот безбедносен сектор во Република Македонија, и се уште недостасува делот на дорегулација околу оние јавни овластувања на работниците за приватно обезбедување, и особено во делот на транспортот на пари и оние други пратки што се обезбедуваат. Имено, ако се постапува по овластувањата на работниците за приватно обезбедување, најчесто се наидува на третман од страна на полицијата според Законот за јавен ред и мир, а не според Законот за приватно обезбедување, што понатаму резултира со појава работниците за приватно обезбедување да добиваат кривични пријави за употреба на физичка сила, а не да бидат третирани по Законот за приватно обезбедување, работејќи го тоа како службена дејност, објаснува Милевска Стефановска. Во Словенија пак, Комората за приватно обезбедување функционира од 1991 година и побарувањето на оваа услуга од ден во ден се повеќе се зголемува, што резултира и со зголемување на цените за приватно обезбедување. Па така, приватното обезбедување за малку ке било ангажирано и околу справувањето со мигрантската криза во Словенија, но цената на услугите била пресудна, вели Бранко Слак, председател на Словенечката Комора за приватно обезбедување. Прво јас добив од министерката за внатрешни работи и нивните колеги молба заедно да работиме на граница. Па настана проблем за цената, но во последен момент бевме отповикани. Но законски ги имаме сите овластувања да работиме. Можеме стручно да го одработиме тоа. Подготвени сме да одговориме соодветно на сите задачи стручно. Во светски рамки, приватното обезбедување исто така е дејност која секојдневно се менува и прогресира во насока на обезбедување по голема сигурност во оној дел на обштественото живење и на правните и на физичките лица. Моментално пак во Македонија, повеќе од 4000 работници работат во оваа дејност. Меѓународната конференција «Приватното обезбедување во 21. век. Искуства и предизвици», која што е во заедничка организација со Институтот за безбедност, одбрана и мир, која деновиве се одржува во Охрид, е посветена на една тематска целина – проблемите и предизвиците на приватната безбедност и дејноста приватно обезбедување во Република Македонија.